Now turn up. Поздрав на сите, добре дојдовте назад на каналот на Благадуша. Значи, пред да почнам да го снимам денешниот скеч, ќе кажам нешто најискрено што ми доаѓа вака од душа, од срцево. Најискрено нешто, значи, најискрено мислев да се откажам од YouTube, бидејќи последното видео во кое вложив толку многу, премногу труд, подобра камера, подобар едит, вложив многу труд во него, беше катастрофа со гледаност, значи, немам зборови, беше многу катастрофа, се разочарав искрено. Мислев дека веќе не го следите каналот како порано, мислев дека нема да му оди на каналот како порано, дека веќе не сум потребен едноставно на YouTube, дека не сум следен, не сум гледан. Мислев дека не ве забавувам повеќе и се разочарав најискрено, мислев да се откажам од YouTube. Кога последно го оставив каналот пред фазла од два месеци, да не излажам сега, ама сигурно има фазла од два месеци, значи имав некаде околу 1000 и, да не излажам, ама околу 1050 субскрајбери некаде тука таа бројка беше. И тогаш го оставив и воопшто не следев, значи воопшто не следев ни други јутубери, не ни го уклучував воопшто каналот, не ни гледав колку субскрајбери, колку лајкови, колку дислајкови, значи воопшто што е поврзано не следев со каналот и со YouTube. И во меѓувреме добивав многу, во овие два месеци, два и пол месеци можеби и фазла, добивав многу пораки од моите фанови, пораки како што се: „Благадуша, врати се, Благадуша, потребен ни си, Благадуша, те сакаме.“ И ви благодарам на сите тие кои што ми испративте такви пораки за да ме разубедувате да се вратам на YouTube. И случајно вчера го уклучив да го погледнам каналот и видов дека сме стигнале до бројка од 1500 субскрајбери, што за мене беше нешто неверојатно. 1500 субскрајбери, значи, не пуштав видеа, сум добил 1500 субскрајбери, навистина се зачудив и вака се фатив за глава, навистина не ве лажам. Се фатив за глава, сум се зачудив и последното видео кое излезе катастрофа тогаш, значи е супер гледано, значи онака добро просечно гледано видео како и моите други клипови просечно. Значи ја достигнало таа бројка, значи сватив дека сепак ви сум потребен и дека треба да се вратам на YouTube, ме разубедивте, значи фала ви многу на сите. И затоа денес за вас подготвив нешто специјално и ќе снимаме пет работи што Благадуша прави кога му е досадно. Но пред да почнеме да снимаме, ќе кажам, значи, ќе правам спешл за 1500 субскрајбери, тоест спешлот е направен. Имам едно клипче каде што се караат две жени, кое е пресмешно клипче, и се мислев долго време дали да го пуштам на YouTube или не, или да не го пуштам на YouTube, значи не ми е ни за прегледи, ни за ништо, ни за views, ни за subscribers на тоа видео, едноставно тоа видео за мене е пресмешно колку пати да го гледам, премногу ми е смешно тоа видео мене и мислам се решив како спешл, ми дојде супер идеја тоа видео како спешл да го пуштам на YouTube. Значи сигурен сум дека ќе ве пресмее, дека ќе ве насмее тоа видео. Само да на тоа видео ќе ја заматам малку сликата, бидејќи навистина не е згодно да тие две личности да се гледаат кои се и можеби некој ќе ги познае и навистина не е згодно. Исто така ќе им го задебелам гласот, но сепак тоа видео ќе остане смешно, иако нема да се знаат личностите кои се. Ќе го пуштам тоа видео на YouTube, значи, за доста брзо време. А сега, драги мои, ова што го подготвив за вас, пет работи што Благадуша ги прави кога му е досадно, можеме да почнеме. Напред зрел, ај. Ајде бе, Благо, ајде бе, ајде бе, сонце, напред зрел. Пушти рака, ајде бе. Ама не ми се пули ко зелен море, напред зрел, ајде. Види го мрза. Еу. Ајде бе, Владе, напред, ајде. Пушти рака, бе, стани. Ој, ајде. Море, Владо. Е, добро бе, не прави ми здраво, добро. Е, се за ине друго, значи ми направи здраво. Бегај, бегај. Кут, кут. Кут, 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 кут. Ајде. Лаки. Лаки, напред здраво. Пушти. Не, ва него, ел вам. Пушти го. Ајде, напред не. Е, те така, злато. Знам дека ти ме сакаш мене. Ајде, ма здраво напред, ајде. Еј, еу, мангуп. Напред ми здраво. Ајде, ајде, шубате. Злато. Ајде, о, о, ајде, о. Не оди. Леле, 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 леле. Леле, леле. Ајде, ајде. Леле, леле, леле. Ој. Па, Леле, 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 леле. Што се дешава? Колега. Ајде, колега. Оп, оп, оп. Ела, златна. Ела, не те тепам, ела. Ела, не те тепам. Ела, ела, ела. Тоа беше тоа, драги мои, се надевам дека ви се допадна овој нов скеч. Доколку ви се допадна, слободно оставете лајк и сабскрајб, доколку не ви се допадна, слободно оставете дислајк, јас малку се изморив. Значи, овај специјалот што го ветив за 1500 сабскрајбери ќе биде најскоро што може најбрзо пуштен, како што и ветив. Пред да го завршам овој скеч, значи пред да го завршам овој клип, сакам да поздравам, значи, да го поздравам човекот кој најмногу ми помага во снимањето, како ти беше каналот името? Имодеш. Имодеш, значи, тоа е сестра ми. Да го поздравам моето шејкерче и да поздравам еден мој многу, многу голем фан, па можам да речам и најголем фан. Се вика Кике, ќе си се препознае. Го поздравувам, значи, големи поздрави до тоа девојче и тоа беше тоа. Поздрав! Now turn up.